се жалат на тоа дека каматата знае да достигне износ од 50 па и до 100% од вкупниот износ на средства кои што го добиле како кредит. Така имава ситуација каде што граѓанин дојде во мојата канцеларија кој што за подигнати 30.000 евра треба да врати 60.000 евра. Според моето видување на нештата, тоа е озаконето лихварство, а лихварството е забрането со кривичниот законник. За жал, ние како институција немаме надлежност кон приватните субјекти, меѓутоа Министерството за финансии е она која што треба да врши редовен надзор над работењето. Дополнително, граѓаните се жалат и дека трпа дури и закани и притисоци, дека доколку не го платат износот веднаш, не само што нема да им запре растењето на каматите, туку дека ќе им биде одземен и приватен имот. Како тоа би се справило, тоа е веќе друго прашање.